Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојдете во најново издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во кое денеска имаме слободна тема, чисто за да видиме што се би можеле да разговараме во текот на оваа недела и што се ни е тема од изминатиот период, а и да ме воведете малку за она што сум го пропуштил минатата недела, се разбира поради службено отсутство, така што и генерално и со колегата Исо знам, имавте можност да разговарате и од очекувањата од пролетта и во делот на очекувањата на нападот кон Европската унија и слично, но и генерално случувањата кои што ги имаме околу нас и кај нас. На 02-60-91-924 или 925 ке ја имате таа можност да ни се јавите и да го кажете вашето мислење по однос на она што сметате дека треба да биде истакнато или пак да ни пишете на фан страницата на Facebook Очи во очи. Од оние теми кои што мене ми се издвојуваат во текот на денешниот ден се разбира пред се и над се е и светскиот ден на лицата со Даунов синдром, кој што се одбележува и многу теми и многу вести ќе прочитате во текот на денешниот ден токму на оваа тема. А од друга страна пак се разбира стандардните теми поврзани со односите со Бугарија за оценувањето од страна на нашата дипломатија во делот на тоа дека имаме нов импулс со Бугарија и дека провокациите се некакво суевидно минато. Но во секој случај и во текот на целата оваа криза и влијанието на руската инвазија на Украина, која што се прави и со тоа се забрзува веројатно и процесот во делот на преговорите за Западниот Балкан кон Европската Унија, особено оние земји членки кои што сме веќе одамна на пред вратата во чекалната останати со години, па и некои односи со децении како Македонија, но дополнително пак и деловите поврзани со кризата се разбира тука. Што под влијание однадвор, што под случување однатре, цените на горивата, цените на производите и така натаму. Така што доколку имаме некој на линија, може да одиме веднаш и со вклучување. Добар ден. Добар ден, Огнен. Да, повелете. Па добро ни дошол. Добре ве најдов. Значи конечно и вас да ве гледаме на медиуми. Викам што се стори човекот, викам не заборави, викам се Исо, Исо, викам дај малку, викам да разменеме, не го нема Огнен, викам. Сакам да прашам неколку наврти. Не ми беше угодно овие гледачи да ќе почнат, еве овој се Милкова, Лигуш, не бањат, се и свашта ќе каже. Да сме живи и здрави. Повелете. И вака сега, Огнен. Сакам да една тема да потикнам околу горивата, да нафтените деривати. Ајде. Мене не ми е јасно зошто нафтата ја качуваат, ја симнуваат, варират, не знам, на берза паѓа, овде кај нас се качуваат, бензинот го намалуваат, не сора не ми е јасно. Мада што не е за многу, за денар, ајде. Ама треба нафтата да падне подолу. Значи сега да се избориме реално. Да, да. Ипак да биде добро за земјоделци и за луѓево, опто кажемо. Тоа е тоа што сакам да кажам, а околу друга пречка што највеќе ми смета, околу администрацијата што ставаат секакви луѓе несоодветни, необучени. Тоа ми смета, да ви кажам искрено, многу ми смета и гледам секаков народ ставаат поточно млади по 20 години, необучени, неискусни, не и од администрацијата како што треба. Тоа сакам да кажам. Чек. Добро. Благодарам многу за јавувањето. Ве поздравувам и јас. Следен на линија. Добар ден. Да, добар ден. Повелете. Поздрав до тебе, Огнен, и до телевизија 4. Благодарам. Поздрав. Повелете. Ова си помина во Франција, те гледавме. Се што сработи, видовте на телевизија. Па сигурно, нормално се виде тоа. Се е видовито, нема скриено ништо. Така е. Се е транспарентно. Па сигурно. Треба да учат од нас, од влада. Па така е, така е. Треба да учат. Транспарентно се гледа на виделина, нема тука бегање. Јас сакам денески да офатам темата во врска со АЗЕЛС, што денески господијата, председател на АЗЕЛС, има иницијатива да води под хитно преговори со владата како би можела да обезбеди финансиски средства за покривање на загубите во руларните обштини, не градските, во руларните обштини. Е сега, во овој поглед, ако мислат тие обшини дека треба да ги трошат парите на вработување на свој партиски војници, јас мислам дека тоа е многу безобразилук, затоа што од една страна вика дека немаат пари да ги плаќаат енергенсите и струја и други работи, а од друга страна
Еве, слушаме кисела вода и така натаму, вработува по 60-70 души, каде што тука се трошат на нестручен кадар, кој што е потребен за обшината. Затоа владата не бега од помоќа на сите обшини, туку владата кажува дека треба да се трошат парите за она што е необходно. Затоа јас би порачал на Данела Арсовска да се зафати со своите активности на град Скопје и да му даде на граѓаните она што го обеќаше. Ви благодарам многу. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав од Каварази. Благодарам, поздрав. Сега вака, Огнен, ваша телевизија е најгледана од сите телевизии. Благодариме. Ви како спикери и оре и су најдобро во војте мисли преку сите телевизии, ваша е најгледана. Благодарам, повелете. Ова е за Кучуко и од цета Македонија. Јас се радувам што ме так. Сега ја вака се зборувам. Ајде. Премиерот Ковачевски да седне подхитно со земјоделски дружинија и економијата, да воде рачун повеќе за економијата и земјоделието. Земјоделието е фабрика на отворено. Значи, кај земјоделието има многу вработувања. Еве, ние имаме од кога да се јавам, ја не достигна работна рака. И сега завршиле ДРМР и сите сакат да нише, вадат да има пата. Е, така не може. Затоа ќе биде храната подкапа. Убитува, ќе му вземат ценицата по 10 динара, а од Србија ќе увезат 15. И затоа ќе поскапуваат производите. И со чогедот се улиши во Битола, му го дадува на оне на Орто Камчев в Јасот. И у Кабарас му го дадува агрокомбинатот Тикваш на оне Свето Јанев. Зему го Гројсо, кажува то се јавувам за Гројсо зборува. Па ни тие проблем кои е, како може да Свето нем го паќе на Вујжно. И еме ни инспекторатот оне ша. Шо не дојде да провери како е ситуацијата? Субвенци и неаме земено. А не се дава за изобрал Ковачевски и оние професори и стопански комори, че решава за економијата. Че решава со Сдруженијата за Сеза Ковачевски. Тука имаме ни проблем со економијата. И затоа мајте не сака да работат. Ниски откупни че. И затоа за прво ќе биде кој. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Ово е апостол што сам мувата си ишка од капата. Ако не сака да биде прогласен за непријател број 1, не треба да го признае пописот, затоа што очигледно ќе биде наместен. Процентите се више готово паркирани од калето и очигледно е дека ќе се игра на картата што помалце македонци, што повеќе албанци и бугари ќе стават со тој бугарскиот софтвер. Народот треба да се освести на улица да излезе да не го признае пописот, затоа што целата игранка е, потоа да се бара премиер албанец и потоа да се менува знаме, химна, грб и така натака и така натака, паралелно со овие штетните договори со Бугарија, менување на историјата и така натака и така натака. Овие историските личности, тотално обезличување на македонскиот народ. Значи да не постои македонскиот народ. Тоа е целата игранка и народот не треба да спие, не смее да дозволи, пописот треба да е реален, а не нереален. Самиот факт што видовте што се случуваше со месеци нерезидентно население попишува, еден попишуваш влагаше дома, не попишува како што треба, немаше ни 70% попишани, немаше на хартија, едноставно тој што се попишал да му дадат хартија да потпише, никој не може да докаже кој како се попишал. Значи, се отвараат картите, се отвара можноста за огромна манипулација. Значи, со крајна цел уништување на македонската нација и да престане да постои оваа држава. И затоа треба веднаш да се прекинат преговорите со Бугарија за историја и за се друго и преспанскиот договор да се замрзне Северна Македонија кога ќе не. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден, Огне. Да, повелете.
Поздрав до вас. Благодарам, поздрав. Јас би зборувала за влада ваша ги донесе 26 мерки. Добре. За населението. Заборавена група на граѓани, што се возрастни, со многу години стаж и старост, немаме никаква помош од државата. Јас се замолам како телевизија, многу пати е поставувано ова прашање, луѓето немаат телефони да се јават, да го поставите ова прашање како излегуваат на крај ова население што е оставено без никаков денар од оваа држава. Ние сме одвојувале средства, па можат и да не ги дадат, да не ги дадат средствата што сме ги одвојувале, па да преживееме до пензија, ако преживееме во ова време. Друга работа што сакам да кажам, да може да ја поканите министерката за труд и социјала, па да одговара на овие прашања. Така. Многу тешко прашање, мислам, на ниједна телевизија не се поставува ова прашање. Заборавени сме ние како граѓани, а овие социјалците не сум ништо против што земаат, имам многу млади од разни националности, викат не барам работа, си земам социјално. А ние сме работеле по 30 години и немаме никакви примања до оваа држава. Апел до господинот премиер и до господјата министерка да се реши ова прашање. Ја ве како ценит водител ве молам да покренете едно вакво прашање за оваа жална група на граѓани. Ви благодарам. Благодарам за јавувањето и благодарам за споменувањето на една ваква важна тема. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, Огнен. Да, повелете. Како си, добар ли си? Те немаше неколку емисии? Добро да ви кажам, се вратив од пат, добар сум. Браво. Ја би се надоврзал у некоја рака на еден гледач кој зборуваше за Симески, за пописот. Добро. Ја повеќе пати имам кажано дека ние фактички имаме држава, ама немаме држава, ради тоа што државата не функционира амблок, 100%. Ако имаше баре минимум еден државен орган, после изјавата на Симески, дека тој ќе биде прогласен за државен непријател номер 1 со пописот. Па тој има ли ум човек во главата? Има ли нешто ум? И тие што се одговорни требаше одма да го приведат, да каже што е таа неговата цел на таа негова мислење. Што сака да каже со тоа? А ја претпоставувам дека, поготово ако знаеме дека после неговата изјава се надоврзе еден албански функционер, кој што кажа дека македонците ќе бидат 45%, албанците 35% и бугарите 15%. Што ја право да кажам, не би сакал многу да верувам, ама некаде тука близко ќе биде. И треба да го привадат него да каже што е неговата цел со таа изјава. Ами срамно бре, па ние не сме автосуициден народ. Уште помалку автогеноциден народ. Па тој има ли што зборува ум малку главата? На ова ќе се надоврзам уште една работа, што е едно невидено страшно нешто. Во владата има 10 министри од 21 албанци и еден србин кој што не е склон кон македонците. Значи 11. Има одредени спекулации дека во еден состав, во еден на која седница на влада, на која ќе бидат сите албанци и министри, а 3/4 са македонци и ќе се побара одредена интервенција и од Бугарија и од Албанија. Аби има ли барем некој од оваа држава... Откаде ви е таа информација? Да. Откаде ви е таа информација, велам? А мора ли да ти кажам? Па тоа е многу сериозна информација која што побарува дури и реакција од страна на служби, затоа прашувам. А зошто не реагираат тие служби и изјавата на Симовски? Епа еве, вие ја кажувате сега оваа информација и е многу важна. Па тоа е нормална реакција, бе Огнен, ти од 21 член на влада 11 имаш нема македонски. Значи не можете да кажете, значи таа информација не може да се потврди ниту да се верификува, така што со спекулации ве молам да не се служите во оваа емисија. Така што ви благодарам за јавувањето и ве поздравувам по однос на она што го споменавте. Дали имаме некој среден на линија, повелете? Еве, јас што можам да ви кажам, добар ден, диме од Скопје. Добар ден, повелете. Од срце ви посакувам, добро дојдовте.
Благодарам, поздрав. Да сте здрав и жив. Поздрав и за вас исто. Во една прилика гледав една мала репортажа, вашето јавување од Париз, и да бидам искрен, ја бев малку загрижен за вас. Дека младиот господин отиде со театарот, ама таму да не потпиша некој филмски договор, не би Ален Делон, како си каше Белмондо таму, и кај ми фали некој сега како огнен, ама добро, се врати се, браво. Не, тука сум, не одам никаде. Повелет. Да, се здрави, жив, много ми е драго. Повелет. Се трудам да ве дочекам јас, барем како Диме, со една насмевка. Благодарам. Иначе нема што да се вознемирувате за овде, одека си тече се по-старо, напнатост, нереалност, неискреност, слушнато, недослушнато, кажано, и ставно сме, ние така. Знаете, она кукавичко, гнездо, оној, како беше Николсон, сте го гледава и филмот, нели? Да, летно кукавичко. Ние сме сите, така да кажам, има потреба, нема потреба, ние сме во гнездото. Никако да си летнеме малку на слобода, да се насмееме, па да идеме малку до Париз. И така, не секам со други работи да ве гњавам, најискрено, ми е драго што ве гледам, најискрено. Благодарам. И посакувам ми понатаму да бидете авторитет, да бидете авторитет, како што сте до снека, и само остро. Оно што не се однесува како што треба човечки, а наша демократија има дадено за право, на прво ве молам, ако треба и кон мене да сте така. Уште еднаш ве поздравувам, Ален Делон. Благодарам, ве поздравувам и јас, посакувам убав ден. Следен на линија, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Овој човеков убав ги скаравте пред предходниот. Но ја ќе кажам за тој газдата што беше главен на пописот. Сите го гледавме на чести емисии, излагаше пред екраниве телевизијски. И се осетеше кај врти водата да течи. И он честно е да излезе да кажи колку попишени има пролазници низ Македонија и колку има безматични броеви. Так. И тие луѓе што ако се со илјадници безматнични броеви, кои се тие, како се нашле тука, како дошле, дали на диво градат па со белешка од струја дошле до нешто, а немаат матичен број, сепак коренот да се откорни, зошто вакво дереже дојде Македонија. Так. Словенија беше едина, како да речем, држава права, ако се растори Јгославија, херметички ја затвори границата, кој се тие се. А ние, тогаш, ко се растори Јгославија, баб 120.000 од Косово, и после прилив од сите страни, кој ни е крив сега? Со кого се ќе се расправаме? Тоа е неспособност на самите нас. Сами си го направиме. За да се додвори некој да власт да дојде, ако може и кокошките да гласат, и да не ќе даја нивчим ден да гласат. Ете, тука е проблемот кај нас. Сега, цел народ дневни следи, чутит, што бугарите ќе не отераат у амбис. И не отераа, готово. Ќе видиме бугари и албанци, точно е тоа што каже овој. А со се не се согласувам што кажа некој работи. Так. Тој е и потврди па некој ги каже. Ја ова што го кажувам е така. Не може да биде. Он е, уште еднаш ќе кажам, често да излези со бројки да речи толку има попишани што не се виден ти. Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Да, повелете. Не радува денеска служба, а рече, Лицарните Османи, од Брисел дека има поместување во позитивен, во позитивна смисла од преговорите со Бугарија. Значи, да се надеваме дека на вистина стварно ќе се деси нешто во позитива, во спротивно не е добра работа. На таа тема толку, оваа тема е најактуелна. Право да ви кажам, јас во почетокот, кога нападна овие Украина, плачев тука едно 2-3 пати. Ја не можев да се помирам со тоа што се случува во 21 век. Сега нешто пратам, нешто не пратам, значи тука плакање и жалење не помага. Мене ме чуди една друга работа и покрај тоа што
целиот свет знае ако се некој меша од страна, како што кажа и Путин, дека ќе употреби атомско наоружување, свесни се луѓето дека може да дојде до Трета светска војна и тоа со огромни размери, вклучувајќи тука и атомско наоружување, и затоа стојат на страна. Меѓутоа, ме загрижува како може цел свет да гледа еден народ, друг народ да уништува. Значи, фактичко ово е уништување. Значи, се бомбардират и школи, и болници, и засолништа, и аеродроми, се се бомбардира, а сите си седат и кога ги нешто ќе превземат, те во Турција, те таму, те ваму, а од друга страна, ова е екзодус тука, ова е расселување, таму е 4-5 милиона расселени, жени, деца, болни, немоќни во колички ги носат. Значи, ова е трагедија што му се дешава на светот на 21. век и не... Да. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Следен на линија, добар ден. Добар ден. Ги поздравувам сите гледачи на вашата телевизија. Благодарам, погледате. И вас лично, а и сите што учествува. Така, благодарам, погледате. Јас, например, ќе нападам само неколку работи кои што се клучи по мене. Мислам дека дојдено е за генерален штрајк. Просветарите, ете и тие, не може да се договорат. Малце ги изигра, она, владата ги изигра со тоа што овие, они дадува поддршка тоа што независни од синдикати и со она сето. И тоа се, засметајќи дека и ВМРО е на таа страна, ќе ги поддржи за она со скалесто покачување после тоа, од најмалото. Од тоа не стана ништо. Земјоделците сите од Ресен до Берово треба да се дигнат во еден момент. И, а со тоа, затоа што ние имаме толку проблеми, од друга страна бугарите вика, ќе влеземе во уставот. Од трета страна овај со пописот направи таква овај една изјава, неверојатно. Он даваше и такви изјави и пет да почне пописот. Ама една таква изјава дека него ќе го прогласеле за најголем овај непријател и не знам што там она, а тоа... Вероватно си знае што си правил он, но не знам да ќе дојде тоа. Од друга страна, овие, сега ги туркаат тие, да речеме, униформите, па ги туркаат оние другите дополови, еднополови и не знам што таму, она сето. Навистина е време дојдено за една, како да кажем, целосна преобразба на системот. А таа преобразба... Да речем сега, ВМРО не може да ја направи, овие паич и сега ајде превремени избори. За системот да се преправи треба една влада, широка влада, она да створи услови, па за една единица и така натаку. Ти само, ова, како она, дојдите, ние ќе видиме избори и од тоа нема ништо. Иако кризата во Украина каква е, таква е, таа е направена од голем. Добро, благодарам за јавувањето. Следен на линија, повелете. Да, сите барат пари, сите се погодени. А од каде пари? Значи ја терат владата да се задолжува. И после се задолжила владата. Па нормално, нема пари. Нема, економијата ни е на нула. Речи си нула. И сега од каде пари? Само луѓето сите барат пари. Од прв до последен, од земјоделци, од работници, од индустријски работници, од текстилци, од оризари, од јабокари, од... сите барат пари. Од каде пари? Треба да се сечат пари. Треба да влегуваме во инфлација и во такви работи. За да добиеме пари. Ние не знаеме што правиме. Нормално, сите сакаме појке да имаме. И ја сакам појке да имам. Зошто да не? Ама ајде, од каде? Тоа треба малце прсто на ума да си оклаиме и да речеме, чекај, од каде овие пари? Од кај идат? Зошто ова држава се задолжува? Никој не вели зошто се задолжува. Никој не се прашува зошто се задолжува државата. Баш за овие побарувања. За ништо друго. Овие су најсисти што дојде минимална плата. Не дојде туку така. Дојде се задолжување. Се знае како дојде. Ништо не се помести во државата, а сепак платата ојде, минималната плата ојде нагоре. Значи, треба малце да мислиме што правиме. Треба малце, како да кажем, економија и побарувањата да ни бидат малце по-скромни.
секој сака да има многу. Зошто да не? Ама во овие услови нема шанса да имаме многу. Не може да се има многу. Ќе имаме оно куку што пошим еве сме веќе над 60% сме, а се предпоставува дека ќе бидеме 63% задолжени, 63 нешто. Значи од брзо на. Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден, обнен. Добар ден, повелете. Здравствуйте, ви за твојата емисија. Благодарам, поздрав. Така би система е слободна, би сакала малку да подборувам за ситуацијала која се случава во моментот. Ајде. Ќе напомерам, би сакала да критикувам ништо, сакам да дадам пофалба, би сидирам дека многу граѓани критикуваат, а никој не гледа на позитивната страна. Значи никој не гледа, мислам, мислам дека кризата само се случува во нашата држава, не е разбира дека е нистилиот регион и во светот, би рекол, светска криза. Последниме мислите се случува и како чувствува ке нас особено, особено на ситуацијата во Русија и во Украина. Ете, би сакала да го пофалам премиерот, да ја пофалам оваа влада, бидејќи на сестра ми се допадна мерки за кој што се занесла во последно време. Најпрви носиство превземањето на владата со снабдување на топлинска енергија, односно парно, и тоа возможи на се во секој дом да има грејење. Особено ми се допадна погасувањето на минималната плата, тоа што директно ги даде на работниците нивните примања, нели сега е повеќе од 300 евра, а особено ми се допадна и тезите што се покачува, бидејќи ете ја живеам со 20 родители пензионери, знам колку навистина значат 2000 денари плюс во месецот. Така што навистина ми се допаѓаат овие мерки, и сметам дека ќе помогнат во секое домакинство, бидејќи знаеме и се чувствува дека кризата е економска. Дали имам сега замрзнување на цените, значи ДДВ-то беше 2%, горивото, акцизата знам дека беше намалена. Така што мислам дека џабе беше паниката која се створи меѓу граѓаните. Особено ми се допадна тоа што ја поизразе на терен. Конечно, инспекторите почнаа да се вршат работата, бидејќи излез дека маркетите се казници кои ја злоупотребуваа, нели ги крија продуктите за да ги продаваат по повисоки цени. И така, тоа е тоа би сакала само. Да. Истече времето, благодарам за јавувањето. Следен на линија, добар ден. Добар ден, овен. Добар ден, повелете. Трагедија која млади личности ќе се јавуваат ваква штабовите, ама ајде. Тоа си е нивна работа, повелете. И нашата држава, да. Прашуваше пари ден гледач од каде, па еве, не мора се задолжува владата, 40.000 договор на дело коштат 153 милиони евра. Пола од пари веќе се за мерки. Не мораше на Лидија за магарињо да ја дава 250.000 евра и се собереше некој динар. А што се однесува до пописот, пописот е незаконски. Сами те они кажа дека 2% ако не излезат, не се попишат, е незаконски пописот. Имаме бојкот, нели? И Заев и типов што го води, кажа дека помалце од поише од 2% се непопишани. Значи резултатите не се меродавни. И сега ќе ми дозволиш малце поезија што ќе опише оваа ситуација, ми се чини подобро од све. Хајде. Кога ќе помислам, вика? Кога ќе помислам, морници ме лазат, зошто не вративте 100 години назад? Малку ли ви беше јавно што не крадевте, малку ли ви беше живи што не јадевте? Малку ли ви беше се добро што мразевте, малку ли ви беше се свето што газевте? Малку ли ви беше по светот што талкавте, малку ли ви беше име што ни валкавте? Вие не знаете ни сами кај одите, а не пак народ за себе да водите. Поздрав и се најдобро. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам и за поезијата особено. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Да, добар ден. Повелете. Прво да ти се заблагодарам и на тебе и на целиот ансамбл, што доследно и на некој начин горди сме, тогаш ќе се чувствуваме горди, дека ние репрезентативно ние кажавте, ја покажавте Македонија. И тоа е контратежа од тоа ние други што многу од политичари, кои што мачни нам доаѓа од душева, која ќе ги слушнам и која ќе ги уопште да се помисли на нив, ќе бевте некој друго, и тоа е Македонија, и не треба две вина и до Солун, него ова е тоа. Треба е тоа и Куси Делчев би има казано, културен напредок на народите. И ја би сакал да замолам, многу пати се јавувам,
кога во мнозина или кога се прецизира некој од овие национални опите, се каже име и презиме. Затоа што тук, јас би сакал да ги замолам луѓето да кажат тукасни, пошто тукасни се сите што живеат тука, што имаат свој семејства, што имаат свој корени, а начинот на воспитување е таа верата, ако е вопросен и национално. Сепак тие се тукасни, ја мислам грото, од тие бари што ги познавам, ја сакаат ова земја, без разлика дали се викам ова Македонија, но само ја се слува. Верувајте, многу од тие пријатели, јас ги поздравувам, кој што ми се драги пријатели. Така да на никој начин се помогнеме да не преде до овие приказни што не си убави да пикаме. Добре. Се да имамо и се да благодарам. Благодарам. Ве поздравувам, ви посакувам убав ден. Точно културата и уметноста се еден исклучителен момент и спортот се еден исклучителен момент за една држава да може навистина да си ги одмерува силите во другата и кога ќе видите успех некаде надвор во однос на наши луѓе, тоа е навистина за почит и за гордење и за пофалба. И се радувам што ете повремено имаме можности за тоа да известуваме. Иако интересот за такви работи е многу мал во делот на публиката, ама добро, еве, се радувам што има. Добар ден! Здраво! Да, повелете! Гледам по Фейсбука, тука пишуваат со другар ми Владо, дека носел скапа гардероба, скапи кондури, скапи научари носел, скапи ова, скапи она, некаде околу 100.000 евра коштало. Кој Владо? Другар ми Владо. Не смеам да го кажам како друг ќе ме прекинете. Вака другар ми Владо. Добро. Е, така. Па може ќе ви стане јасно за кого зборам. Имам предпоставка, ама ајде да продолжиме, повелете. Е, така, боја, седи си со предпоставката и уживај. Повелете. Е, така би кажал, значи, е па и кај нас имаше тука некои батки кои во Израел носеа 60.000 евра научари. Па никој не му замераше на тој, во оваква банана држава со 60.000 евра научари што носеше. Па една господја што изиграваше шарена револуција со Луи Витон, торбал 5.000 евра, е тоа не се број. Што некој од Струга купуваше, е не сакам ја Шкода, сакам Ауди или што беше таму? Ауди, Ауди. Мало? Ауди беше, да. Е, така. Кој кошта околу 100.000 евра. Е, сега, овој бил проблем, Владо бил проблем, другар ми. Е, сега, би казал, и на тој батката што спомна околу тоа, требало да се задолжува државата за да делела плата. Па, тие, зашто ја донесува државата до овој степен за да се задолжуваме ние? Па, не ли покажува раст BDP, DDP, GDP? Не ставам овака, намерно ги кажувам у сарказа, му абетиле, со толку посто пораст, економски раст, со толку посто BB1, BB плюс 7, BB минус 7, ти текнуе? Е, сега ова... Да, истеше времето, благодарам, иначе аудито беше околу 75.000 евра, нешто така ме држи сакевањето, бидејќи знам, го снимав аудито за тоа. Добро, следен на линија, повелете, добар ден. Добре. Да, повелете. Па, прво ќе прокоментирам нешто за судството, односно... Ајде. За судските одлуки. Во изминатите неколку недели падна една пресуда против раководители на ВМРО, затоа што фалсификувале избори, добивале избори со 650 гласачи од Пустец. И сега јас колку шо разбрав, значи 10 години ВМРО победувало, заради 650 гласачи од Пустец. Е, сега тоа е едната работа. Втората работа е дали има резултати од оние гласачите на Северниот Демократски Сојуз кај што победуваше, кои гласа за 5 секунди, за 10 секунди. Ме интересира шо видна со тој случај, нели некако треба правдата да има вага да одмерува и равноправно да постапува. Па не знам шо видна со тој случај. Е сега, некој спомна пари задолжување ова, она, па ние имаме бројчани, кеве го ставивме, еден, оне шо ветуваше дека ќе јукини извршителите, тој што требаше бројчаникот да го стави, јас велам да го стави бројчаникот,
И тој врчанико да ги покажува новите поскапувања. Е сега, пошто некој не знае како се прат пари, има некој што знае како се прат пари. Еве, например, северниот сосед беше поучуван од наш политичар, тој нон-стоп ја зголемува домашната економија со инвестиции. И обратно, со сузбивање на корупцијата. А кога имате обратно неработа, рекет, корупција, и кога немате инвестиции, нормално дека ќе имате рецесија, стагнација, пад на домашно производство и нормално задолжувајте. Али тоа е тоа, народот тоа си го сакаше, па ете сега гледам нешто со средства, па штрајкува, па ќе видиме што ќе биде. Благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Сргјан Тани пишува на Facebook и вели: поздрав до ТВ24, поздрав до вас господин Огнен, како се врати од Француска, одма почна акцент на француски, што ти значи популярност, шала на страна. Да, бонжур. Господине Огнен, што правиме со автомобилската индустрија, имаме фирми во Бунарджик кои зависат од Украина и од Русија за репроматеријали. Да не дојде до отпуштање на вработените, малку е лоша работата, не само кај нас, во целиот свет е така. Поздрав и се најубаво, Огнен. Благодарам и за вас исто, Сргјан. И одлично посочување на тема за оваа емисија, особено за слободна тема. Иван Бани пишува, вели: здраво Огнен, интересни се гледачите кои прават весели математики за пописот. Во 2014 година бројот на новороденчиња македонци падна под 50%, и младите се иселија во странство. Тие што останаа во Македонија не се женат и не се мажат, а сакаме бројот на македонци да биде следните 100 години над 50. Кога ќе се свестиме и да ги бараме причините, ние замижуваме пред реалноста. До кога ќе биде вака, не знам, но времето истекува неповратно. Поздрав. Поздрав и за вас, Иван. И Ибраимовски самка ни пишува, вели: Македонија е како еден добар фудбалски клуб, главниот збор го кажуваат странците, завршува поранешниот пратеник, поранешен министер. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Овден, како си? Добро е, како сте вие? Добро, како поминавте во Франција? Убаво да ви кажам, напорно работно, ама убаво. Убаво, а? Секоја промена убаво доаѓа, па макар и каде и да отидат. Имате вакви расправи таму во... Франција или не може? Расправи? Сигурно не може. Има тие расправи и внатрешни многу, ама таман си е. Ама национални немат. Има, ама тоа е широка тема. Не на нашиот, не како нас. Е, видете вака. Тој вториот слушател што се јави. И предбати, и сега со тебе. Голема Албанија, голема Бугарија. Абе, дај човече Боже, пуштија голема Албанија, голема Бугарија. Ова е Македонија и Македонија ќе остане. Колку сме, толку сме. 35, 30, 45, 10%, 15%. Тие сме, не сме повеќе. Кој како сака, тоа е само продолба на попишувачот. Дали ќе пише македонец, албанец, сарбин, ром, бугарин и така натаму. Тоа е судбината наша. Дај да живееме како што треба. Пуштиа секоја емисија голема Албанија, голема Албанија. Абе, дај пуштиа голема Албанија, бе, да му се не види голема Албанија и се. Албанија е во Албанија. Границите се знаат кај се на Албанија. И на Македонија се знаат. Ова е Македонија што живеат сите народности во Република Северна Македонија. Ајде се не убо овај... Благодарам. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој средна линија? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до тебе. Благодарам, поздрав, повелете. Вака се, овде, во овие мисли има неколку јавувачи со постојано разнебитување, уништување на македонскиот народ и такви работи. Е се, ви кажам вака. Значи, јадеме српска пченица, српски зејтин, грчки лубеници, во Бугарија одиме на одмор, инвестиции од странство, ама никој да се зафати за работа, да изора нива, па да имаме наша пченица. Значи, се кријат под Јорган планине кога има избори, и викаат зашто имало толку албанци во влада. Кога има попис за да не се за промена на името, се кријат под Јорган планина, наместо дизел за гласат против, немаше да го смениме името. Ја не ги разбирам, кога треба да се работи, викаат, не можеме, дајте субвенции, мислам, дајте помош. Кога треба се полни буџетот, задолжете се од странство. Значи, не може
Држава се прави бугарски лавови, грчки знамења, српска пченица, ние сакаме македонска држава да правим. Значи, фати се за работа, покажи некои резултати, изоре ги нивите што седат во Трње, администрацијата треба се намали, као неколку пати што сум спомнал, нас профитот што го остваруваме ние, го јаде администрацијата, уште барат и К-15, не излегле од канцелари или од некоја кафуле, не се јавуваат на работа, барат К-15, им се додаде, па овие уште им обветуваат. Значи, оние што треба да земат плата за тоа што сработиле, не зимаат, а оние што се кријат, кој треба да бидат гласачка машина, им се удоволува во све. Значи, излези на избори, излези на попис, како-то не излегува на попис, а вика че имало албанци, сега да не карикирам, 30%. Па че има и 50% ако се криеш дома. Така. Благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало? Добар ден. Добар ден. Да, повелете. Слободна тема? Да, повелете. Да, ве слушам, намалете го тонот на телевизорот, слободна е темата, повелете. Тера се у три пама, слободно. Ајде, пријатно за вас. Ајде, скучете го гледашот. Со се трите ПМ, ајде. Ако, не, ако немате што да правите по дома, не се јавувајте по вакви телевизии. Добар ден. Хало? Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден и добар сум. Вие како сте? Битола. Повелете. Се најубаво. Благодарам и вам исто, повелете. Имам да кажам нешто за Битола. Ајде. Јас не се мешам многу политиката, ама за Битола да. Ако? За Битола камо го зикот, што ја ранеше цела Македонија со пченица, 7000 вработени сега нема ништо. Кој е тој Крамчев да го купува зико? Како така? Јас таму работев, што не се произведуваше? Зикот беше со се. Од жива стока, до пченица, до маслени репи, до сончогледи, не знаете какво богатство, кај го однесоја што напраја. И сега, друго, селаните, не велам за тие што работат. Некој не работат, посадиле лешници, се исушиле, бара субвенција. Само земиштето го пријавил и си зема субвенција, со тие пари, верувајте, цела Битола станојте ги купи од село. Цела Битола е со станој купена. И трето што многу ме загрижува, за Битола, кажале, че не знам дали ова точно може е така нешто измислено, дека ќе се носела депонија од сите страни во Новаци, кај што е рек, во то село. Кај што е рек, ќе се носеле депони од три града. И тука ќе се рециклирало, ќе горело, не што ќе правило. Ами нас 50 години рек не труе. Шо ни треба нас сега уште и депони да ни носат 4 градови. Па креота Битола е испустија, да ви кажам. Синко, Битола е испустена на крај. Верувајте, се побег на младо, што е се што можеше избега. Никој не седи. Не е да видите како градот се смени, колку беше убав. Најубав град беше Битола. Една вода што имаше убајна. Воздух, се беше убаво. Ама Битола сега не е таја појќе. Многу ми е криво, многу ми е жал што се случува. И за пензиве оти вака не испустија. Благодарам. Благодарам за јавувањето, поздрав за вас. Имав и јас што да ви се придружам на зборувањето за Битола, ама погрешно ќе бидам сватен како прилепченец, така што кога би се виделе вака во живо, ќе си направиме муабет. Но особено е важно да зборуваме и за другите градови, и за развојот нивен, или за уназадувањето, како во случајов за она што вие го споменувате. Режија, толку? Добро. Ви благодарам за јавувањата и за коментарите во декот на денешното издание. Ве поздравувам, ви посакувам убав ден. И останете со нас, бидејќи следува дневникот во 17 часот во продолжение. Вие и јас се гледаме утре. Пријатно. Thank you.